Абе, шо си се фатил за политика? Осте тоа политичарите нека ја водат. Секој ден некој така паметен, колку тиква на Халоуин, се наоѓа така понегде да ми даде совет во инбокс или на улица. Да ми го клај умо во инбокс. Или демек да ми го каже најпаметното нешто што можел да го смисли во целиот живот. И така, слушајќи ги бисериве на ботовиве што ми пишуваат, а ја жив човек од крв и од месо, па кога нема дежурен црнец, јас им го давам белото момче по список, нели партиски, на општински одбори пошироко. И затоа имам предлози до новата власт, независно која ќе биде, само ако тоа не се таче ќурка, Стево Мунгос или шарскиот поскок. Али за да може државава да мрдне малку од нултата позиција и да конечно имаме пари за децата, а не да ги лечиме нели со СМС, што е најголема срамота и грев за еден народ. Значи, од прилика вака одат пресметките што морате веднаш да ги направите. Прво, ќе ги намалите платите на пратениците и функционерите и ќе ги изедначите со платите на докторите и учителите, односно на наставниците и професорите, затоа што, како што рекол Ататурк, нема држава ако учителите и докторите не земаат плата колку што земаат нели пратениците. Значи, функционери, доктори, даскали, иста плата. Потоа ќе ги укинете сите државни службени возила, ќе ги оставите само десетина за странски делегации, службените возила кои не се патнички, како што се во полицијата, армија, македонски шуми и други институции кои имаат возила со кои ја извршуваат основната дејност. Потоа ќе ги укинете обезбедувањето на бивши премиери, бидејќи сите досега се утепа од крадење, а треба уште пак со наши пари да ги чуваме. Ако се честни, ке си одат по улица со дигнато чело, ако се арами, нека седат дома, ако и ги пучи, цел живот напучени да одат. Потоа да укинете цело Косово и Албанија да се лечат кај нас, а ние да немаме основни средства за операции и лекови. По кој основ се лечат Косово и Албанија кај нас, бе? По кој основ би се лечеле Србија и Бугарија кај нас или ние кај нив? Потоа да ги укинете сите економски директори во здравството и да ставите менаџери, а не доктори за директори. Менаџерите ќе менаџираат со парите, а докторите ќе лечат. Кој менаџер биде фатен со малверзации, кој доктор биде фатен со мито, одат во затвор. Нема извини. Толку е. Потоа укинете ги оние глупи сертификати за англиски и тестови за функционери, затоа што пола шарпланина со купени дипломи ви е функционер. И од англиски знаат само yes и no и fuck you, кога се работи за државата. Функционер се назначува политички, има една година грейс период, ако не вратил долгови, не купил опрема, не склучил меѓународни договори, не подигнал плати за својата институција, на клоци. А ако се успеал да направи дури и повеќе, мандатот уште 3 години со право на реизбор уште 4 години. Какви тојфоли, какви иелци, денес во светот сите зборуваат нормален англиски, целиот бизнис оди на англиски, целата интернет комуникација оди на англиски. Само вашиве лажни функционери со лажни тестови се најголемите битанги и крадачи. Само за подкрепа на вистината, сите наши деца што ги избркавте во странство за да ги примите овие со лажните уверенија, сите наши деца зборуваат одличен бейзик англиски без уверенија и се запослени и се вработени, се извинувам, по Британија, Германија, Малта, Швајцарија, а вашиве шарпланинци со лажните уверенија велат, јас сум законски функционер додека од институцијата во првиот месец му фалат, да кажеме, 1.000.000 евра. Затоа манете се со глупости, го назначаш функционер и ги оставаш под обсервација на внатрешна контрола у влада. Јебова с англиски. Мислам, после тоа укинувате и службени картички, јадење по ресторани само во тој во собрание и таму да се носат сите гости, барем ќе се знае сметката на купче, за општини институции лимит до 200 евра месечно за кафани, се на тоа автоматски да следи кривична пријава. Ако сака да работи за општината и државата, не треба ние да го раниме, ќе си јаде, има плата, дневници, додатоци, уште државна сметка за храна и пелени не му треба. Исто така и трошоците за бензин во институциите и општините, ставка 0. Епа другари, кога во првите 100 дена ќе го направите ова, гледајте ја следната преку Тасевски епизода професор, доктор, магистар and суперстар Сашо преку Тасевски, алијас Саша Напучеев преку Куров или коднием именем Куров. Значи, секретниот агент Путиња коднием именем Куров. Тој ќе ви даде нови 5 задачи да реализирате. Само така можеме еден ден да станеме држава. Понимаете?